пропаѓаме и оваа држава, властите, не ги бива за ништо да изградат економија. Гледа што ни се случува. Една хидроцентрала, термоцентрала, извини, една електрична централа немаме изградено. Една немаме изградено, а струја ни треба. Ние сме увозници. Во Битола, пример ќе ти кажам, шеќер, шеќерана има, фабриката така седи, Пелагонија имаме. Пред 20, 30 години извезувавме за цела Југославија, 22 милиони народ. Ние сега ја затворивме, некој приватник ја купи, секакви, со што не се занимаваат овие луѓе за да ги затворат, да го уништат производството, знаете зошто? За да увезуваат. Трговијата, најслатка е трговијата, јас се занимавам со трговија. Го завршив економски факултет во Скопје, останав да живеам и работев за Нова трговија, Јавор, тие беа светски фирми, големи фирми по цел свет, Јавор поготово. Тие битолски фирми беа, тука се вработив во Скопје, Трајче, послатко нема од трговија. Велат дека најмногу добива трговецот. Не само што добива, види, немаш ризик на производство. Оти ако произведиш коли, ако произведиш компири, ако произведиш медицинска опрема, ако произведиш лекови, може да нема да се потроши, тоа е загуба. А вака трговецот ќе ти дојде на нива, колку можам л'убеници да ја купам, ајде ти ги продаваш, на пример, тие сите, ајде,